странски јазици љубам многу. Женски посебно. И од сите странски јазици најомилен ми е шведски, например. Не знам дали имате слушнато шведски како звучи. Је слушни шведски како звучи, да е како чоколадо да ти се топи в уста. Кој ќе зборуваат хито омта фрюле, да хито омта фрюле, хеќе, хеќе. Или тој Рудолф на 24 Kitchen, дејќе го зборуваат. А те омта шоколаде фрюле, Ова е само дел од стендап настапот на охридскиот актер Никола Тодоровски во бар Чаршија. Со овој кафе бар Старата Чаршија во Битола во полн сјај се навраќа на своето минато, сместен во дворот и дел од влезот на Ан, што во минатото постоел на ова место, бар Чаршија вдахнува живот во Чаршијата и привлекува со концепт што е поинаков од многу кафе барови во Битола. Покрај многобројните музички настани, промоции на книги и слично, стендап настапот на Тодоровски беше вистински погодок. Битолската публика за Никола е една од оние кои точно знаат што сакаат, а што не, па предизвик е и самиот настап пред неа. За прв пат гостувам во Чаршија бар, ново место во Битола. Се надевам дека ќе биде култно како многу други места во Битола. Битола е прекрасен град. Мене ми е многу драго секојаш кога доаѓам со представи или со стендап во Битола, сум си поминал одлично. Зошто битолската публика на вистина имала можност да гледа културни настани и има доста истенчен вкус за работите, така да мислам дека еве полека луѓето се берат, значи мислам дека ќе имаме одлична вечер вечер. Многобројните присутни на настанот, тој ги воодушеви со новиот материјал. Се се дешаваат по Скопје, знаеш, сите таму, да си викам, не дури и питач да си. Па ти тоа е професија, што се почесто дури. Значи, питаш да си во Охрид и во Скопје не е исто. Кој ќе го видам Охрид, например, идат на семафори, едеме. Нема конкуренција. И ич не заинтересиран тако, застарам и со колата и идат се. Ајде се, да. И нормално ти прво ќе му викаш, нема. И гот. Кај уш море, чекај! Тука почви ме за маме да ме ваде. Овие Скопје нинчи човече. Истренирани, значи овој толма застанбиш на семафори се пепе 10 души конкуренција, кој побарзо. Дајди се, нема ни го спуди, бе. И нормално ми кажеш, немам. Тука не завршвит му абетот кајнив, тука почви. Овој ме ми кажа, Господ здравје, так, многу пари, многу среќа. И да знаете дека тоа го мисли вистина. Не е нормален, не е нормален да ти посакат да си сирумов да му станиш конкуренција. После от тој ќе се мате. Пишувам доста материјал во последно време, така да се насобра прилично, мислам, количински материјал кој што не сум го пробал во Битола, така да мислам дека ќе направиме веројатно комбинација секогаш е така, зашто на настапите доаѓаат луѓе кои претходно можеби не биле, затоа секогаш е комбинација 20% стар материјал и другото е веќе секогаш нов материјал, така да се надевам дека луѓето ќе уживаат. Самата локација на бар Чаршија, што е далеко од љубопитните очи на минувачите, им дозволи на собствениците да си поиграат со уредувањето и да вметнат стари предмети и многу зеленило. Со добра организација за краток период успеаа да создадат простор со автентична атмосфера кој е скриен од секојдневните случувања и од динамичниот центар на Битола. Никола Тодоровски во Битола е чест гостин, а освен со стендап настапите, тој играе во најновата представа во битолскиот театар со наслов Тајното оружје во режија на Ненад Витанов.